Овој викенд во Штип по неколкугодишна пауза се одржа третиот меѓународен боксерски турнир Јордан Мијалков, со што Штип уштенеш го потврдува приматот како град на спортот. На овој спортски настан боксерскиот клуб Пинг Пантер му враќа плакета на спортскиот новинар Драги Расимов Пушка, кој беше дел од Темне телевизија за особен придонес и афирмација за развојот на боксерскиот спорт во Штип. Оваа награда Герасимов ја добива како медиумски работник кој во изминатите 20 години е најголем афирматор на боксерскиот спорт во Штип. Оваа плакета доаѓа како знање за особен придонес за афирмација која Герасимов има направено за боксерскиот спорт во Штип, а од клубот плакетата му е врачена Герасимов со јавна благодарност за се што има направено тој за боксот во Штип. Од клубот за телевизија Емнет истакна дека Герасимов заслужува јавна благодарност од нив како клуб со голема почит која Герасимов ја добива од сите боксерски работници во градот.